Борец и Осогово и Натоми ја продолжуваат трката за опстанок во втора лига. Основното уште 6 колели, во игра се 18 бодови. Математички Борец и Осогово може да дојде до триумф, но реални се шанси дека и двете екипи повеќе водат борба околу баражот, па преку истиот да барат опстанок во втората фудбалска лига. Борец е предпоследен во зоната за директно испаѓање со 13 бодови на своето конто, а пак Осогово во бараж зоната, односно на 14-тото место со 18 бодови или 5 повеќе од Борец. Каков е распоредот на двете екипи до крајот од сезоната? Која екипа има потежок распоред во борбата за собирање на бодови за опстанок? Борец веќе во понеделник игра против Брегалница на домашен терен. Потоа им следува гостување кај Вардар Неготино, а поштено гостување кај Македонија Ѓорче Петров. Велечени потоа на домашен терен играат со Арсими, па им следува гостување во Струмица против Беласици, во последното коло дома играат против Охрид. Ова значи дека реално Борец има 3 тешки надпревари и игра со фаворити како Брегалница, Македонија Ѓорче Петров и Арсими, додека пак на останатите 3 надпревари има реални шанси до цел плен, но сепак многу работи може да се случат на теренот, како што Борец излече бот од тешкото гостување во Куманово кај Башкими или како што Брегалница загуби во Неготино. Осогово има нешто полесен распоред, веќе во понеделник жетварите гостуваат кај Охрид, потоа дома имаат тежок меч против Башкими, па гостуваат кај Победа, па гостувањето во Прилеп ќе биде тешко бидејќи Победа ќе биде таа која ќе сака триумф и потвора на директниот опстанок. Потоа во Кочине екипата на Осогово ќе игра со Новоци, па им следува гостување кај Саса и во последното коло Осогово против Вардарски. Според квалитетот најтежок меч за Осогово ќе биде Башкими на домашен терен, додека на сите други надпревари Осогово може да се надева на цел плен. Сепак околностите на терен се сосема други и може да се случат и изненадувања, пред се затоа што екипите имаат силен мотив да дојдат до потребните бодови во целта опстанок во втората лига.